Вака секоја утро почнува денот на семејство од Штип, чие дете е штитеник на дневниот центар за деца со посебни потреби. За да ја транспортираат до центарот, тие се приморани секој ден од понеделник до петок. Нивната 34-годишна ќерка Кристина со дијагноза церебрална парализа да ја креваат во раце, за да ја качат во такси возилото со кое треба да се превезе до дневниот центар. За да се реши проблемот со кој се соочуваат родителите, потребно е да се набави специализирано возило со рампа. Колку чинено такво возило? Па 10.000 евра. Од кој 4.5 ги више имаме здружението со дневниот центар заедно и другите, надаме се дека ќе добиеме да ни дадат да ги да се купе возилото. Преку хуманитарни акции дел од средствата се обезбедени. Сега на потек е ресорното министерство, кој обезбедувајќи вакво возило, ќе стави крај на долгогодишните мајки со кои се соочуваат околу 5 семејства во градот. Па со спрејано возил само дома, кога излезе со количката во права рампа, има си колата и со се количка се влезе у возилот. И таму после има си каиш, има си механизација, што може да се затвори, што може да закочи се и да се транспортират. На родителите им натежнале годините, но и здравствените проблеми кои со години се борат за похуман и подобар живот на своите веќе возрастни деца. Долгогодишната мака новие родители може да се реши само доколку се обезбедат 6.500 евра за специализирано возило.